СДСМ во Куманово, ВМРО ДПМН е во Скопје, на собир во чест на 8 март, денот на жената. Во Куманово се одржа 8-мартовски марш под мотото «Заедно можеме, со љубов за Македонија» во организација на форумот на жени на СДСМ. Председателот на СДСМ Зоран Заев пред присутните порача: «Македонија не може и не смее повеќе да заглибува во калта. Време е да го фатиме последниот воз кон светот што напредува», рече Заев пред присутните на Кумановскиот 8-мартовски марш. Граѓаните чувствуваат дека работите доаѓаат на своето место, но има критики од опозицијата и до вчерашните подржувачи. Но она што сигурно го знам е дека наскоро сите ќе се уверат дека Македонија оди во вистински пат, рече Заев. Унапредувањето на правата на жените е еден од тие чекори, почитувани дами и мои сограѓани, за општо добро во нашата држава и во нашите семејства, за убава иднина на сегашните идните генерации, за нашите керки, мајки, сопруги, за сите нас како луѓе. Драги жени, секоја од вас е челичната лејди, зашто многу нешто постигнавме заедно. Секоја од вас може да биде челичната лејди. Битките никогаш не завршуваат. Бевме борци за вистина и правда, продолжуваме како борци за права и вредности. Во Скопје пак се одржа собир во Македонската опера и балет во организација на Унијата на жени на ВМРО ДПМН. Председателот на ВМРО ДПМН Емицковски порача дека владата мора да покаже активизам и жената да добие шанса да биде активен член на двигателот на развојот, а во исто време да отвори борба против семејното наследство и злоставувањето на жените. Според Мицковски, партијата се соочува со политички терор, оцрнување и дисквалификација од власта на ним неподобните. За мене често знаат да кажат дека сум продолжена рака, па така мислат дека ќе ја подценат интелигенцијата на македонскиот народ, ќе го подценат својот политички противник или ќе го направат помал во очите на јавноста. Во оваа прилика, почитувани браке и сестри, сакам да им порачам, не само што криво нишаните, туку и погрешно букате, Зоране, јас, Христијан Мицковски, сум единствено на страната на народот во оваа држава. И со таа помисла влегов во политиката, и со таа помисла ќе го завршам оваа сцена од мојот живот. И двете партии на овој начин ја потржаа битката на жените за повеќе права во општеството.